Капачите не се загрозени во Дојран. Во водите на Дојранското езеро не плива смртоносната риба пирана. Алармот се крена откако викендов рибар бил каснат од сомнителна риба која за прв пат се закачила на рибарските мрежи. Денеска на средба во Министерството за земјоделство, биолози од Институтот за хидробиолошки работи и општинските власти ги разгледуваа пристигнатите резултати, од кои произлегува јасно дека не е пирана, туку станува збор за црвеномешеста риба или амазонски паку. И на таков начин секогаш ќе бидеме спремни во најкус можен рок да направиме една, да речам, експертиза која што ќе биде, иако велам дека и ова што досега двата релевантни института во Македонија го кажа е доволно за да на јавноста и биде јасно дека станува збор за риби кои што се не безопасни за капачите, за луѓето, меѓутоа како и да е, ние ќе мораме да на научно ниво го детерминираме точно видот за кој што станува збор. Костадиновски потврди дека нема место за паника. Сѐ уште се вршат генетските испитувања кои ќе дадат комплетната слика за фамилијата и потеклото на сомнителната риба, но ќе се утврдува и како истата се нашла во Дојранското езеро. Од сите присутни, јасна е констатацијата и од она што првично е утврдено дека нема простор и место за никаква паника, дека овој вид на риба не е опасна за луѓето и не претставува никаква опасност за живиот свет, туку се испитува можноста евентуално за нејзино влијание врз растителниот свет во Дојранското езеро и дека се најдени два примероци и дека дефинитивно станува збор за состојба кога некој свесно или несвесно со цел да предизвика паника помеѓу туристите во Дојран и помеѓу луѓето кои што го користат Дојранско езеро за капење. Општинските власти се сомневаат дека фактот за појавата е човечки, бидејќи станува збор за риба за аквариумски цели и како таква не може да доплива и случајно да се најде во езерската вода. Јас верувам дека ова соработка помеѓу сите надлежни институции, пред се како Министерство за земјоделие, како еден директно вклучен и ангажиран во целото понатамошно следење на состојбите и мониторирање на растителниот и животинскиот свет во Дојранско езеро, ќе успееме во иднина да ги превенираме ваквите ситуации. По денешната средба едногласни експертите: нема пирани во Дојран, а рибата сродник единствено само наликува на нив. Амазонскиот паку се храни со растителни материи, инсекти и поситни риби од неа. Таа е топловодна риба која нема да опстане во студените денови и паѓањето на температурата во езерската вода.